Председателот Ѓорги Иванов денеска почна со средби со представниците на политичките партии, заврши средбата со движењето БЕСА, потоа и со Алијансата на албанците, а во тек е и средбата со раководството на ДУИ. Во 16 часот председателот ќе има средба со представници на СДСМ, а во 17 часот и 30 минути со раководството на ВМРО-ДПМНЕ. Што беше кажано досега од предвилата водно, ја вклучуваме Ивана Стојановска, Ивана Повели. Ти благодарам, Тања, како што напомена и ти, во моментот се одвива средбата на председателот Ѓорги Иванов со лидерот на ДУИ Али Ахмети. Пред малку тој пристигна овде во вилата водно, инаку македонскиот председател досега оствари средба со лидерите на БЕСА и на Алијанса на албанците, Касами и Села. Тие немаа некоја конкретна изјава по средбите, по консултациите кои што беа извршени овде во вилата водно во однос на актуелната политичка состојба во земјава, односно околу тоа на кого би требало Иванов да му го додели мандатот, откако лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски не успеа да обезбеди мнозинство за формирање на влада. Она што го истакнаа лидерите на БЕСА и на Алијанса на албанците е дека ќе добиеме официјално соопштение околу тоа што се разговарало на средбата, или упатија дека немаат коментар. Неофицијално пак од БЕСА велат дека топката за формирање на влада сега е во собранието и дека најверојатно мандатот ќе му биде даден на оној кој што ќе успее да обезбеди мнозинство. Но предлагам да ги слушнеме нивните изјави во продолжение. Ќе добиете на крај службена изјава. Ако да видиме консултација вашата. За што консултација? Господине, што разговаравте? Скам коментар. Немам коментар. Благодарам. Така, како што можевме да слушнеме, кратки беа изјавите на лидерите на БЕСА и на Алијанса за албанците. Тие не дадоа конкретни информации околу тоа зашто точно се разговарало на средбата. Рекоа дека официјални податоци, односно информации околу тоа, ќе бидат објавени во текот на денот, односно дека ќе бидат официјално пуштени соопштенија до медиумите. Инаку се очекува по средбата на лидерот на ДУИ Али Ахмети, која што во моментот е во тек, председателот Ѓорги Иванов да оствари средби и со лидерите на СДСМ и на ВМРО-ДПМНЕ. Со лидерот на СДСМ, односно со представници од оваа партија, средбата е закажана за во 16 часот, додека пак со представници од ВМРО-ДПМНЕ, средбата е закажана во 17:30 часот. Консултациите инаку денеска следуваат по вчерашните консултации кои што председателот Иванов ги оствари со првиот човек на Уставниот суд Никола Ивановски, по која што средба беше соопштено дека Иванов посочил дека ќе постапува во согласност со уставните одредби и исклучиво во интерес на државата и на граѓаните на Република Македонија. Екипата на Канал 5 секако ќе остане овде во вилата водно. Детални информации по средбите ќе имаме во следните информативни изданија.